Домашните миленици добија отстапување од полицискиот час и ќе можат да шетаат додека трае забраната. Но децата со аутизам, чија состојба бара почести прошетки на отворено, ги заборавија, реагираат родителите на овие деца. Ерол Фезули е татко на 9 годишно дете со аутизам. Ваквите деца, вели, тешко можат да се држат затворени подолго време. Оти се хиперактивни и не знаат дома да се заиграат. Навистина тешко ќе биде како семејство на дете со посебни потреби, конкретно со аутизам, кои што знаат често пати да бидат и хиперактивни, да се издржи во затворен простор, во стан, од 4 попладне во петок до сабајле до понеделник. Ако навистина нема можност да се излезе, ако не е дозволено, ќе биде ова едно ново искуство за нас. Здружени преку разни организации и групи, родителите праќаат апели до владата да најде начин за движењето и на овие деца. Фезули слушнал дека можело да се добие некаква дозвола преку центрите за труд, но официјално немаат насоки дали ќе има отстапување од полицискиот час. Затоа бараат информации од владата. Наводно со потврда од одделенијата за труд и социјала општинските, може со најава на 192 на полиција да се извади детето. Ама тоа не ми се потврдени информации, односно не знам тачно дали е так. Пак ќе речам, ние сме граѓани кои што сакаме да ги почитуваме законите, не сакаме да го прекршиме тоа, но званично немаме никаде никакво обавестување. Изолацијата и седењето дома тешко ја поднесуваат децата со аутизам, особено оние што оделе на училиште или имале некоја друга активност. Сакаат прошетки и воздух за да истрошат енергијата, па забраната за викендот, многу семејства како Фезули не знаат како ќе ја издржат.